Добар ден и од мене, детски поздрав. Фала и многу што сте овде, фала многу што сте дел од оваа акција во која што градот Скопје се приклучува во оваа кампања заедно со Агенцијата за спорт и млади и Министерството за внатрешни работи, а чија што цел е да извршиме колку што е можно спречување на насилството, со посебен осврт на меѓуверското насилство и со говорот на омраза. Мотото на оваа кампања е: „Насилството раѓа насилство, стопирај го, не го разгорувај“, а токму тоа е и целта на кампањата, да се подигне свеста кај учениците, меѓутоа и во целото општество, учениците во средните училишта, да изградиме еден поинаков однос, да изградиме однос на спречување на насилство, првично преку негово препознавање, морална осуда на насилството од секаков вид и форма, како и да ги научиме мерките за заштита од насилството, како и да ги разбереме штетните последици од таквото насилство. Оваа кампања градот Скопје поврзува со така наречениот проект за безбеден град, во кој што сме вклучени преку средните училишта, уште од текот на минатата година, со цел, меѓу другото, активно да влијаеме на намалување на насилството во средните училишта во нашиот град. Во таа насока интензивно, веќе втора година поред, во училиштата се организираат работилници и трибини за намалување и спречување на насилството меѓу учениците. Веќе во сите средни училишта во нашиот град се формирани тимови за безбедност, составени од педагог или психолог, претставник од Советот на родители, претставник од секторот за внатрешни работи при Министерството за внатрешни работи, професори, ученици и обезбедувачи во училиштата. Тимовите имаат задача да ги детектираат можните причини за појава на насилство и да делуваат превентивно. Безбедноста на граѓаните на Скопје останува на листата на високи приоритети на градот и во таа насока градот е отворен за секаков тип на соработка, меѓутоа и поддршка на сите институции кои што имаат за цел зголемување на безбедноста на нашите граѓани, особено во делот на едукацијата и превенцијата. Со заеднички сили можеме да постигнеме многу и затоа апелирам на поголема вклученост на секој граѓанин, на секој поединец во нашето општество во проектите од ваков тип, бидејќи на крајот на денот ова го правиме за доброто на сите нас, на крајот на денот ова го правиме за доброто на животите на овие млади луѓе позади нас. Ви благодарам.